Овогодишниот заем на книга, кој ќе се одржува од 8 до 12 мај во ВИП арената Борис Трајковски, ќе биде збогатен за уште една нова содржина. Станува збор за првиот меѓународен фестивал „Биди дете“ во организација на издавачката куќа „Феникс“, Фондацијата Македонија Презент, Институтот за наука, алтернатива, култура и уметност и Здружението Интеракција Плус. На овој фестивал рамноправно ќе учествуваат и децата и возрасните, а за таа цел се распишани два конкурса за најдобра ликовна творба и најдобра литературна творба на тема „Биди дете“. Конкурсот е отворен и ќе трае до 30 април, а литературните и ликовните творби треба да се достават до издавачката куќа „Феникс“. Професор Христо Петревски, основач и директор на издавачката куќа „Феникс“ и организатор на фестивалот, вели дека идејата за фестивалот е да се збогати содржината за деца и да се привлече читателска публика уште од најмала возраст. Станува збор за меѓународен фестивал, наменет исклучиво за литературата за деца и млади. Се разбира дека тука ќе ги има децата, но тука ќе бидат и возрасните. Сметаме дека подолго време на Македонија и недостасуваше еден ваков фестивал. Оваа идеја е дамнешна. Ние со години се подготвувавме за еден ваков фестивал, затоа што, како што реков пред малку, во нашата средина не само што нема голем број на автори што пишуваат за деца и млади, нема ни многу списанија, нема ни многу книги, нема ни многу награди и признанија. Едноставно кажано, децата се осакатени, се осиромашени со нови книги, со нови изданија, со нови радости. И токму затоа сакавме да направиме еден фестивал кој што барем неколку дена ќе донесе нешто ново. Сметаме дека овој фестивал навистина им недостасува и на учениците и наставниците, бидејќи преку овие наши конкурси ние им даваме можност за креативно изразување, значи за творење, за натпревар. Второ, сакаме учениците да дојдат организирано, па се разбира, може и поединечно, на саемот, да се сретнат со писатели, и да настапат, но да бидат и публика, значи и гости. Предвидена е богата програма, и тоа тркалезна маса на тема „Литературата за деца овде и сега“, ликовна изложба и работилница, гостување и претставување на домашни и странски писатели и на деца литературни и ликовни творци, натпревар во рецитирање поезија за деца од Ванчо Николаски, Васил Куновски и Видое Подгорец, доделување на меѓународните награди „Големиот принц“ и „Ана Франк“, средба и претставување на илустраторот за изданија за деца и млади Миле Топуз, прогласување на најдобрите ученици читатели, прогласување на авторите на најдобрите есеи на тема „Писателите и книгите што најмногу ги сакам“, промоција на книгата „Кога големите беа мали“ и на изданијата „Чекор по чекор до правилен говор“ и „Како до правилно, брзо и лесно учење низ игра“.